Сведоци сме дека темата за двојазичност постојано предизвикува бурни реакции во јавноста. Но се чини најтешко им беше своевремено на таксистите, кои имаа обврска да научат и англиски јазик. Во вчерашни почна како таксист, а заврши на високото шесто место на листата најгледани прилози. Феноменално. Чекај, батали, тоа забранија да видам англиски овде кај ми. Where can I take you? Where can I take you? To the West Hotel, To the West Hotel, please. How many bags do you How many bags do you have? Just one. Just one. I'll put it in the trunk. I'll put it in the trunk. Thank you very much. Thank you very much. Mirëdita, ju lutem nëse mund të me afroni Neziren me të afert poshtare. Shumë më shpejtohet. Sorry, English. English. Duket të shkoj në poshtën me të afert sa më shpejte. Hajde. English, please. English, English. Jo English, be. Derisa të kuptohemi, do eci në këmbë. He, be. Еве ти едно CD. Ајде, да го учиш. Фалимендери. Мирупафшин. Шо направи, Зоки, бе? Види се, пешки ќе идеш, не може да се разбереме. Е, кај да идам, че да видам шо ми да. Мирдита. Мирдита. Добар ден. Сиени. Сиени. Како сте? 20% преј ѓиф тендераве пр не. Пр ме. 20% од сите тендери за нас. А, Зоки, бе, за тоа двојазичност. Нема бизнис без јазици, бе. And how do you feel now? Убитачно, бе, друже, како да се осеќам? Ај кажи ми, еве ти, енглески не тера овие да учиме, научивме се, овие дојдоа двојазичност мислеа дека се треба да учиме албански. Што сум ја, енциклопедија? Е, врти таксиметарот доле, ќе се шекнам, бе, човече, ќе се шекнам. А како се справуваш со стресот? Како го изразуваш ти својот гнев? Свирам по улици, пцујам по луѓе, качујам странци, ги сечам на таксиметар. Диета едино што држам, па некој баланс има, иначе ништо. Тотално аут. Одличен метод. Одличен метод, но морам да ви напоменам дека тоа некој пат може да доведе и до шизофренија. Куку нонен, ја ќе ти кажам, куку нонен, све ќе отиде у нонен, ама ајде. Но нема место за загриженост заради тоа што кај нас сето тоа се заборава. Јас ве уверувам дека за 3 месеца све ќе заборавите и нема да имате апсолутно никаков проблем со тоа. Ајде, сега времето истече, те молам еден кроасан for you и ајде, се гледаме следниот пат. Чао.